Слушај музика и биди среќен е новиот проект кој го реализира Националната установа Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски во соработка со основните училишта од Битола. Предвидени се две фази од проектот. Првата започна со реализација денеска под раководство на професорката Марина Коруновска. Учествуваа учениците од прво одделение од основното училиште Стив Наумов. Од моето искуство овие неколку години како раководител на детскиот хор Звончиња, ги поддржувам сите активности каде што од колку помала возраст се започне со запознавање на музиката, е многу подобро за децата и за нивниот развој. Знаеме дека музиката, веќе се направени многу испитувања за дејството на музиката врз детскиот развој, ментален, психолошки, пеењето и музиката, самата музика им помага на децата при читањето, додека учат да читаат. Многу се бенефициите кои што ги нуди музиката кај децата. Психолозите препорачуваат на децата да им се пушта особено класична музика, која значително ги подобрува когнитивните способности кај децата. Сметам дека музиката е многу важен, составен дел во животот на човекот, така од најмали нозе, кога таа се перцепира на оној правилен начин, секако ќе допринеси во правилниот развој на секое дете. Одделот за музикали при библиотеката располага со касети, плочи, цедиња, DVD-ја и други музички материјал кои може да се користат од страна на читателите. Морам да напоменам дека библиотеката постојано ги следи трендовите кои што постојат во други држави. Сега нормално ние во нашите рамки и можности. Меѓутоа, ова беше, значи, така беше спакувано, прво да почнеме да го опремиме, нормално се што ни е потребно, значи прво за интериерот, за сета опрема, и успеавме тоа да го, затоа што сепак има добри луѓе кои што сака да слушнат добри идеи, сака да ги финансират. Во рамки на проектот, децата ќе слушаат музика од различни стилови, како хип-хоп, хеви метал, готик, панк, техно, хард хаус, поп, џез или класична музика, македонска изворна и современа музика и музика од различните заедници во Македонија.